Значи денес пред управниот одбор на Сојузот на стопански комори имавме можност како партија да презентираме само еден мал дел од економската политика на Социјалдемократскиот сојуз со посебен акцент на проектот кој што неодамна го промовиравме во јавноста и го нарековме инвестиции сега. Република Македонија има тешки и сериозни проблеми, меѓутоа најголемиот проблем е високата стапка на сиромаштва и неработеност. Нема значен резултат во борбата против тоа зло без значено зголемување на инвестициите, и тоа вкупните инвестиции, странски и домашни. Странските инвестиции ги нема, тоа е сосема евидентно и по официјалните податоци кои што се соопштуваат од страна на државните институции, меѓутоа тоа може да се види со голо око. И нема нити толку колку што ни треба, а уште полошо е што споредено со било која земја во регионот стоиме многу лошо или сме на самото дно. Бидејќи претпоставките се дека и во наредниот период ќе има проблем со странските инвестиции, ние како политичка партија го промовираме проектот како да ги поттикнеме домашните фирми и домашните инвеститори да инвестираат во овој период. Бидејќи една од главните причини зошто тоа не го прават, барем по анкетите што ние ги спроведовме во бизнис заедницата, е високата цена на капиталот или со други зборови високите каматни ставки на банкарските кредити. Ние излегуваме со еден проект во кој што државата ги презема на себе каматите и ги исплаќа директно од буџетот, додека на инвеститорот му останува обврската само главницата да исплати во период кој што е договорен со банката. Или со други зборови, тоа е проект за бескаматно инвестицијско кредитирање, со кој што сметаме дека во првата година може тројно да се зголеми, за три пати да се зголеми домашното инвестирање, и второ, на домашните инвеститори да им се додели бесплатно и уредено градежно земјиште. Да ги искористиме овие празни словни трговски зони, индустријски зони, Бунарджик 1, Бунарджик 2, Жавени, Штип, Петово, уште неколку ни села Македонија, да се испарцелизираат, не мора све, меѓутоа еден дел од тие зони, и да се додели бесплатно градежно земјиште на секој домашен инвеститор, чија обврска ќе биде само во рок од 3 месеци да почне да гради, во рок од 12 месеци да ја заврши градбата и да почне со производство. Со други зборови, се дава бесплатно земјиште, уредено, со инфраструктура, без комунали, се дава бескаматно, можно за бескаматно кредитирање, бидејќи тие кредити се најчесто со година дена грејс период, тоа значи дека инвеститорот може да почне со производство во својата фабрика или фирма, а при тоа се уште да нема никаков трошок во првата година од инвестицијата. Како што рече и господинот Калеников, разговаравме и разговараме се уште, дебата да трае за други прашања. Ние како политичка партија имаме и потреба и обврска да бидеме во перманентна комуникација со бизнис заедницата, а ова е асоцијација на фирми, на предпријатија, токму на стопанствениците, да ги слушнеме нивните сугестии, нивните забелешки, нивните проблеми, делот тие работи да најдат место и во нашите политички програми и предизборни, меѓутоа и постизборни како владени програми. Сметаме дека тоа е еден тип на комуникација која што треба се прави меѓу стопанските комори и сите политички партии. И јас се надевам дека во најавен период оваа комуникација ќе остане континуирана. Благодарам.